Новите тарифни модели и цени на струјата ги избезумија пензионерите и сите со ниски примања. Своите дилеми и размислувања околу новата пресметка на потрошувачката на струја, тие вчера ги искажаа преку емисијата „Проблем или песна“ на Телевизија Стар. На мојата сметка има 223 киловати, а цена 1616. Значи, јас сум надминал 210. Па само сијалици да светат, сијалици да светат, 210 кВ отидоа. Испод 1000 киловати зимно време не може да поминеш. Е, ја треба да земам две јамболи и да лежи и не мрда. Особена загриженост искажаа пензионерите кои живеат со ниски пензии, а трошоците секојдневно им се зголемуваат. Дали ние можеме да опстанеме сите тие што земаме пензионери по 10.000, 11, 12, 13, па и 14, да платиме струја? Това е страшно и жално и греота е това. Да. Дали нашата влада мисли за пензионерите? Дали ќе може да се исплати таа струја од 9000, 8000 и 10.000 пензија, што ќе направи тај човек? Причина за синоќашните реакции на гледачите на Телевизија Стар беше пресконференцијата на претседателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, кој ги соопшти новите тарифни модели според кои ќе се наплаќа струјата. Цените на блоковите ќе важат само за време на скапата тарифа. Првиот блок е до 210 киловат часови месечно, вториот од 210 до 630, третиот од 630 до 1050 потрошени киловат часови, а последниот, четврт блок за тарифирање се домаќинства кои трошат над 1050 киловати. Електричната енергија во пониските блокови ќе чини поевтино, додека оние што трошат повеќе ќе плаќаат поскапо. Цената на струјата, која што ќе се плаќа од 1 јули, регулаторна би требало да ја соопшти утре или најдоцна задутре.